Дури и СДСМ крена раце од ДУИ. Социјалдемократите, кои важеа за политичари со најподанички став кон коалициониот партнер, ја признаа својата сервилност. Токму со овој збор, сервилност, претседателот на СДСМ Венко Филипче ги опиша односите во оската СДСМ-ДУИ. Сега кога отидоа во опозиција им текна дека било грешка, што практично одлуките во владите и на Заев и на Ковачевски ги носеа интегративците. Прашан првиот човек на СДСМ дали ДУИ ја злоупотребиле нивната широчина, тој потврди. Не вреди да се остане во влада или да се одржи владата некој период подолго, а притоа сериозно да биде оштетена нашата позиција. Впрочем, тоа се случи во последните години од владењето од 2022 до 2024. Во време кога опозицијската партија која доживеа дебакл на последните парламентарни и претседателски избори е во тешка криза, Филипче се расфрла со ветувања. Вредностите ќе им биле најважни за формирањето на идните коалиции и вакви грешки веќе немало да се повторат. Најскандалозно е признанието дека посебно во последните две години од претходната влада, социјалдемократите направиле секакви отстапки кон помалиот коалиционен партнер, само и само да ја зачуваат власта. На прашањето дали ДУИ ја трошеше СДСМ, Филипче вели дека тоа не е само негова констатација, туку и дел од сериозна анализа направена во партијата. Да, и тоа не е само моја констатација. Тоа е дел од една многу сериозна анализа која што ја направивме и тоа е таа научена лекција која што ја спомнав. Јасно е, и тоа е еден од постулатите во програмата, дека секоја идна коалиција ќе ја градиме врз основа на вредностните политики. Многу одлуки кои беа донесени за време на владеењето ги разочараа граѓаните, што резултираше со голем пораз на изборите и огромен пад на рейтингот на сега веќе опозицијската партија. Од промена на уставното име до прифаќање на францускиот предлог, работи против кои беше најголем процент од народот. Експертите постојано предупредуваа дека погрешните политики ќе им се удрат од глава на социјалдемократите. Сега, откако се освестија, ветуваат дека ќе воделе политики засновани на транспарентност, отчетност и вистинска грижа за интересите на граѓаните.